Она што го правиме во моментов се нови плажи, нови содржини кои што ќе бидат поатрактивни за нашите посетители и туристи. Се трудиме тоа што го имаме во наредните денови, во наредните недели да го подоуредиме и да бидеме уште поубави при посетата на самите посетители и туристи. Меѓутоа, знаете, на повеќе наврати имам напоменато дека општина Дојран веќе не се стреми и не се подготвува само за летната сезона, туку подготвуваме програми и планови за да бидеме атрактивни во текот на целата година. За таа цел имаме низа на проекти кои што се реализираат. Еве, за летната сезона поконкретно добиваме една нова плажа од некој километар должина, расчистени, нови, слободни, уредени плажи. Се преуредуваат и се насипуваат со песок старите плажи. Ќе имаме партерно хортикултурно уредување на централното подрачје. Се спремаме и подготвуваме, односно се ангажираат повеќе лица за одржување на самите зеленила и површини кои што се битни за самите посетители. Исто така, она што сакам да го напоменам и како што кажав, поатрактивни да бидеме во текот на целата година е тоа што конечно почна да функционира новото јавно претпријатие кое што ќе треба да подготви една програма, еден начин на привлекување на туристите и на сите заинтересирани не само во нашата држава, туку и пошироко. Се работи за активирање на фронтовата линија, каде што во моментов се расчистуваат над 5 километри велосипедски патеки, се уредуваат, се прави и се расчистува теренот околу бункерите и фронтовата линија, така што со пристигнувањето на електричните велосипеди, со пристигнувањето на смарт таблите и други пропратни елементи кои што се неопходни за сето ова, се надеваме дека од септември ќе почне да функционираат тие тури и ќе станеме доста атрактивни не само, како што напоменав, за нашите туристи, туку и пошироко на Балканот.